Благодарен сум на денешната панел дискусија, организирана од ЛДП од една страна и АЛДЕ од друга страна. Одличен тајминг. Може би на јавноста, на граѓаните, ризикуваме да им бидеме досадни со оваа тема. Мегутоа, токму бидејќи си имаме мака со конечен пробив и тој и почеток на пристапните преговори, секоја конференција што носи поддршка од различни политички фамилии во Европа, нам не користи. Мислам дека беше интересно и корисно да се слушнат луѓето, да кажеме што мислиме. Мојата клуча порака беше дека нашиот македонскиот случај во европски контекст е лакмусот од кој што регионот ќе прочита дали е Европската Унија сериозна кога зборува за Европска иднина на Западниот Балкан. И поради тоа што многу долго чекавме, ама не само заради тоа, и поради тоа што многу направивме, и тоа не само за решавање на билатерални прашања, туку и со демократските реформи до. Ние денес со зборовите на холандскиот премиер Руте, земја која што е најстриктна во поглед на исполнување на условите, сме направиле се и сме апсолутно спремни конечно да ги почнеме пристапните преговори. Тоа беше мојата порака. И сега во Бургу, сега во Бургу, дали владата е ставила, имајќи предвид алтернатива? Владата, доколку се има предвид нивните барања, се шпекулира за Министерството со здравство, за автоматика, за дијаспора. Кој е ваше мислење? Мислам дека сме во финале на тие преговори за зголемување на мнозинството во собранието. Да почекаме да видиме. Јасно е дека се наоѓаме еден вид во една фаза каде што кулминираат напорите конечно да се добие европскиот пробив и после еден период каде пак во Бугарија имаше серија на предвремени избори. Вистина ќе биде од наша страна неодговорно, ние баш во една таква фаза да не сме тука за да има сериозен обид, например, да има техничка влада и така натаму. Така што во таа мислам дека одговорната работа е да има политичка влада и да дадаме се од себе да има достоинствено и европско решение конечно да почне овој важен процес пристапните преговори. А другите работи, мислам дека е прерано да се зборува. Да видиме вистина каков е договорот. Јас не сум бил на тие средби, не сум целосно во тек. Да видиме што ќе се објави и така натаму. Очигледно, работите се движат во правец на зголемување на мнозинството, односно облегување на алтернатива во владеашката коалиција. И стават на Митковски, дека може и само поплавот да приберам на он има таков интерес, нели? Он е лидер на најголемата опозицијска партија и се разбира дека ќе се обидува кон својата воденица да ја тера работата. Јас како еден специфичен политичар кој што нема партија, а учествувал на избори и како носител на листата на СДСМ во Скопје победи на минатите парламентарни избори, мислам клучен ми е мисијата и целта. Сега, во овој период, имаме пандемија со нови варианти и посебно на европскиот континент големи проблеми. Имаме енергетска криза, имаме политички контекст во однос на нашето прашање да ги почнеме пристапни да преговори, што сме должни да се обидеме да бидејќи такви се сигналите од земјите членки, од институциите, најверојатно ќе има многу брзо нова политичка влада во Софија. Мислам дека за тоа треба да зборуваме. А се разбира граѓаните, како сега на локалните и на следни избори ќе се кажат што мислам. Сега сме во време кога нема многу политички како да кажам, човек што сака да добие лесни политички поени, веројатно нема да сака да себе. Такво е времето. Ама политиката, барем за мене, значи одговорност. Благодарам.